Уште една македонско-бугарска прослава за Илинден. Двајцата премиери, македонскиот Зоран Заев и бугарскиот Бојко Борисов, утре во бугарскиот град Благоевград ќе ја чествуваат 115 годишнината на Илинденското востание. Денес преку соопштение владината прес-служба објави дека двете делегации ќе положат венци пред споменикот на Гоце Делчев на тамошниот плоштад Македонија. На одбележувањето ќе присуствуваат и министерот за внатрешни работи на Република Македонија Оливер Спасовски, како и вицепремиерот и министер за одбрана на Република Бугарија Красимир Каракачанов. Прославата која годинава се одржува по втор пат е резултат на договорот за пријателство и добрососедство кој Заев и Борисов го потпишаа лани во август. Во содржината на договорот, кој научната фела го оцени како штетен за македонската страна, никаде не беше споменат македонскиот јазик, а покрај тоа што се бара ревизија на историјата, македонската влада се откажа и од заштита на македонското малцинство во Бугарија. И минатата година, на 2 август, ден по потпишувањето на договорот, Заев и Борисов заедно со владини и црковни делегации го чествуваа националниот празник Илинден во црквата Свети Спас во Скопје. И тогаш двајцата премиери положија цвеќе на гробот на Гоце Делчев, револуционерот за кој покрај македонскиот и бугарскиот народ смета дека е дел од нивната историја. Инаку во меѓувреме, двете страни најавија формирање на стручна комисија, составена од историчари и експерти од двете земји, кои треба да работат на ревидирање на содржината на учебниците по историја, со цел, како што велат, да се затворат отворените прашања од историски и образовен карактер.